Струмица и струмичани, семејството, пријателите, колегите денеска се простија од виртуозот на шишиња Зоран Маџиров. Почна изградбата на нова трибина во спортскиот центар Истатов во Нов Дојран, ке има капацитет за 500 гледачи. Над 300 ученици од основните и средните училишта од Гевгелија и Богданци дел од регионалните хорски оркестарски смотри. Класична и забавна обработка за хорска и оркестарска музика за присутните. Поштовани гледачи, тоа беше најавата за вториот дневник на телеканал А1. Почнуваме веднаш. Председателот Ѓорги Иванов очекува председателот на СДСМ Зоран Заев да дојде кај него во кабинет и да му ги даде ветените гаранции дека работата на идната влада нема да го загрози унитарниот карактер на државата. Од кабинетот на Иванов сопштува дека председателот има непроменет став во однос на политичките услови за давање на мандатот, секако во однос на декларациите на албанските политички партии. Писмото од Собранието на Република Македонија е пристигнато во кабинетот на председателот на Република Македонија на 9 мај 2017 година. Председателот Иванов очекува од лидерот на СДСМ да го исполни јавно искажаниот збор дека заедно со коалиционите партнери ќе обезбедат гаранции за зајакнување на унитарноста на државата и дека се ќе биде во согласно со Уставот на Република Македонија. Председателот Иванов останува на ставот дека така наречената платформа од Тирана, ниту кој било друг документ, акт или действие спротивни на Уставот на Република Македонија не може да бидат услов ниту пак основа за формирање и действување влада на Република Македонија. Македонскиот председател во однос на определување мандат ќе постапи согласно Уставот и досега воспоставената практика стои во соопштението. Уште вчера председателот на Собранието Талат Џафери по втор пат го извести Иванов дека има формирано ново парламентарно мнозинство. Расчистена е дилемата од кога тече законскиот рок до 10 дена за давање на мандатот. Председателот Иванов има уште 9 дена да ги расчисти сите дилеми. Од СДСМ преко сообштение го повикуваат председателот да не чека до последен момент и мандатот да го даде час поскоро за како што велат доброто на граѓаните и државата. Во меѓувреме Талат Џафери имаше средба и со албанскиот амбасадор во земјава Фато Срека, а амбасадорот истакнал дека добрите односи меѓу двете земји требало и во иднина да се негуваат и зајакнуваат. Река повторил дека Албанија и во иднина ќе дава по целосната поддршка за интеграција на земјава во НАТО. Министерството за локална самоуправа и заедницата на единиците на локалната самоуправа побарале од Собранието на Република Македонија да најде решение за надминување на состојбата поради неодржувањето на локалните избори. Во барањата кои Министерството за локална самоуправа и ЗЕЛС ги доставиле до председателот на Собранието Талат Џафери, како што соопшти Собраниската преслужба, се укажува и на проблемите кои ќе настанат во оваа ситуација. Џафери барањата ги доставил до пратениците во Собранието на Република Македонија, бидејќи, како што се додава во соопштението, ова прашање исклучиво е во надлежност на парламентот и бара итно усогласување на сите парламентарни политички партии во однос на потребните измени во изборниот законник, но и на сите други активности кои се однесуваат на постапката утврдена во деловникот на Собранието, како во однос на основање на сите собраниски работни тела, така и во однос на постапката за разгледување и донесување на законите. Отфрлање на тиранската платформа пописи нови парламентарни избори побараа синоќа учесниците на протестот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија од Струмица. Тоа што се најавува делегација на Американскиот конгрес во итна мисија на регионот со растички тензии, каде се уште е на сила гупитничката политика на Сорос и Обама и се фаворизираат некои кругови на штета на граѓаните, локалните институции и регионалната стабилност. Многу умно од председателот господинот Ѓорги Иванов пишува, добиле писмо од Собранието на Република Македонија. Така треба, не од председателот сегашен, нелегитимен. Нема председател. Така е. По кое вели, писмото од Собранието на Република Македонија пристигна во кабинетот на председателот вчера на 9 мај. Денот на Европа, или по старо денот на победата над фашизмот. И за наша среќа ставот на председателот Иванов е дека очекува лидерот на СДС
да го исполним јавно искажаниот збор, а тоа е дека тие заедно со своите коалициони партнери да обезбедат гаранции за зајакнување на унитарноста на државата и дека се ќе биде во согласност со Уставот на Република Македонија. Е сега, пошто ние си го знаеме Заев, господинот Зоран Заев, со каков табиет располага, може би и ќе се предомисли, зашто тој денес едно зборува, после пола час друго зборува, ќе отиде во Бугарија сичките смисти браќа, во Србија ист народ, тешко нас со него. Смешно. Не сме венчени за него, го се дрдисаме. Јас лично, а се надевам и на ваше големо задоволство, се радувам дека председателот Иванов останува на својот став, дека така наречената платформа од Тирана, а ниту било кој друг документ, акт или действие спротивни на Уставот на Република Македонија, не може да биде услов, ниту пак основа за формирање и действување на влада на Република Македонија. Председателот во однос на мандатот, ќе постапи согласно досега воспоставените практики. Му благодариме за тоа. Така е. Ви благодарам за аплаузот. И сега, како да одиме понатаму? Логично поставуваме прашања. Откако обилувањето на нелегалната одлука на изборот на Џафери за председател на Собранието во Република Македонија во службениот вестник. Така е, тоа не значи по автоматизам дека господинот Заев ќе го добие мандатот за влада. А тоа секако може да значи дека Уставниот суд дури сега по службена должност може и мора да ја оценува уставноста на изборот на господинот Џафери за председател на Собранието на Република Македонија. Лидерот на СДС може да смета на мандатот само и исклучиво само ако се откаже од тиранската платформа. Буџетот е ликвиден, а за исплата на земјоделските субвенции од Министерството за финансии ќе чека да се објави одлуката на Уставниот суд, изјави министерот за финансии Кирил Миновски. Според него во моментов нема потреба од ребаланси од издавање еврообврзница. За исплатата на субвенциите рече дека постои одредена постапка во Уставниот суд за објавување на одлуката и откако ќе биде објавена ќе види што содржи. Европската комисија денеска во својата пролетна проекција за раст на европската економија прогнозира раст од 2,9% за македонската економија годинава, додека проекциите за следната година се 3,2%. Според комисијата, лани во Македонија забавил растот и стигнал до само 2,4% од БДП како резултат на долготрајната политичка криза. Токму затоа се умерени и прогнозите за годинава. Во однос на ребаланс на буџетот, мислам дека во моментов не постои таква потреба. Исто така и за евровврзница во моментот сметам дека не постои потреба. Постои доволно ликвидност на домашниот пазар и на платата на приходите на соодветно ниво. Мислам дека постои опрена постапка во Уставен суд, каде што неколку дена се врши едитирање на тоа што ќе биде објавено. Откако ќе биде објавено решението, ќе го прочитаме, ќе видиме што има во решението. Гостин во вечерашната емисија Фокус е пратеникот од ВМРО-ДПМН Крсто Јовановски. Ве дел од разговорот со него. Целата емисија секако следува вечерва по 20:30 часот веднаш по завршувањето на третиот дневник. Платформата, кога сето ова ви кажав, не се случи, ја изнесоа на 7 нели јануари и со една единствена цел. Па немојте да ги заборавите зборовите. Груевски рик, тие го обвинува 20 дена, тој се договорил. Ништо не се договорил. 20 дена ги користеше максимално како политичко средство, сигурно, како што впрочем сегде се користат тие политички средства, за да успее да направи влада со една единствена цел која ја рече, јас ќе пробам да направам влада, но не по секоја цена. На сето тоа,
колегите или противниците, политичките опоненти на ВМРО ДПМН, да, велеа дека тој се согласил со се, проблемот бил со специјалното јавно обвинителство. Ајде, еве проблемот да е со специјалното јавно обвинителство. Што рече пак Груевски на телевизија? Јавно му порачувам на заја. Ќе му ги дозволиме сите 51 пратеник од ВМРО ДПМН. Со неговите 49 има 100. Малцинска влада нека формира, само нека се откаже од тиранската платформа. И јас ќе одам во затвор и сите оние кои они мислат дека треба да одат. Така ли беше на телевизија? Тој ли беше предлогот? И тој бил непристоен предлог. Касно било. Замислете, не, касно е за нив. Не е за ВМРО ДПМН. Касно е оти они влегоа во едни води од кои нема излез. Јас не бев во Берн да викам дека на Македонија сите и биле криви, само таа била права. Како? Како може да се даде таква изјава? Кога ние имаме историја назад пишана, што бугарите мислат за нас, што албанците мислат, што србите и така натаму, што грците. Значи, од сите четири страни имаше на времето една карикатура, четири волци од сите страни, нели врз Македонија беа. Така да, тоа му сметало на господинот Заев. Ние треба да се преиспитаме. Јас му кажа во една прилика, ние ли сме криви србите црквата што не им не ја прифаќаат? Ние ли сме криви што бугарите јазикот не ни го прифаќаат? Ние ли сме криви што грците името не ни го прифаќаат? Ние ли сме криви што Албанија сака да ја земе нашата татковина? Значи, тој сето тоа ќе им го дозволи. Оти пред некој ден рече дека со србите сме били исти, со бугарите сме били един народ или не знам што, и така натаму и така натаму. Свесен ли е тој какви изјави дава? Дали народот во Македонија е свесен кој ќе биде мандатар? Се префрламе на обштински теми. Кик бокс мајсторот Зоран Спасов од Струмица се закити со наградата мајстор на годината за 2017 година. По тој повод денеска беше на прием кај ВД градоначалникот на општина Струмица Коста Костадинов, кој му се заблагодари за придонесот во областта на спортот. Со титулата мајстор на годината за 2017 година се закити кикбокс мајсторот Зоран Спасов од Струмица, кој воедно влезе и во куќата на славните за 2017 во Лисабон на светско ниво. Неговиот успех беше и поводот за денешното гостување кај ВД градоначалникот на општина Струмица Коста Костадинов, кој изрази голема благодарност до Спасов и неговиот тим за многобројните успеси на светско ниво, со кои ја представува општина Струмица. На моје големо задоволство, денеска кај мене на прием е кикбокс мајсторот и тренер во кикбокс клубот Тим Зоран, господинот Зоран Спасов, кој целиот свој живот вложува максимални напори за популаризација и афирмација на кикбоксот, но и на создавање на млади спортисти во делот областа на кикбоксот, кои што ќе ја презентираат и афирмираат и Струмица на државно, секако и на меѓународно ниво. Морам да кажам дека и јас, а и сите струмичани сме особено горди на континуираните успеси кои што ги постигаат клубот на Тим Зоран. Спасов истакна дека неговите успеси се должат на упорната работа на неговиот тим, како и поддршката која ја добива од нив. Тој беше еден од 103-цата мајстори кои беа присутни на доделувањето на овие награди во повеќе категории. Јас на огромна благодарност на сите, значи не е само моја заслуга, него со мојот труд и со работата со клубот Тим Зоран од Струмица, успеавме да добијам признание мајстор на годината за 2017 година, каде што тоа е една голема титула која ќе ми даде уште повеќе да продолжам понатаму да работам уште повеќе. Една инспирација за да можам да усвојам уште такви титули, каде што со тоа ќе го презентирам клубот Струмица, односно клубот Тим Зорано Струмица, да ја презентирам нашата општина Струмица и исто така да ја презентирам државата наша Македонија. Спасов и неговиот тим учествуваат на бројни надпревари во земјава и во странство и секогаш се враќаат со награди. Тој истакна дека е среќен што може да ја представува нашата земја и што е пример и мотивација за младите повеќе да се занимаваат со спорт. Спортскиот центар и статот во Нов Дојран почна со изградба на нова трибина на стадионот, која според најавите ќе има капацитет да собере 500 гледачи. Љубителите на спортот, посебно на фудбалот во Дојран, наскоро ќе можат да ги следат надпреварите на локалните екипи на нова трибина. Во рамките на спортскиот центар и статот во Нов Дојран деновиве се гради новата трибина на стадионот, која според најавите ќе има капацитет да собере 500 гледачи, а засега ќе биде од отворен тип, додека во следна фаза е планирано да се покрие.
Инвестицијата е на собственикот на спортскиот центар Благој Статов, заедно со Фудбалската федерација на Македонија, кој поради се поголемиот интерес за фудбалот во Нов Дојран, почна со изградба на нова трибина на стадионот на кој играат локалниот клуб Дојранско езеро, како и женскиот фудбалски клуб Статов, кој е на чекор до титулата во женскиот шампионат. Според планираното, трибината треба да биде готова до 27 мај, кога женската екипа ќе го игра последниот надпревар на домашен терен од женскиот фудбалски шампионат против AS United од Струга за борба за првото место. Досегашните прогнози се дека е многу веројатно токму женскиот фудбалски клуб Статов да ја слави шампионската титула која ќе биде прва во историјата на тимот. Тренерот на клубот Статов, Кирил Изов, кој воедно е актуелен селектор на женската фудбалска репрезентација на Македонија, вели дека како тренер кој 5 години работи на ова поле е среќен што во овој град се врати женскиот фудбал. Во екипата членуваат девојчиња од повеќе градови од Македонија, а паралелно со неа се формира и младинска школа од девојчиња од регионот, кои што би ги надополнувале редовните играчи од клубот Статов. Новите трибини кои што се градат во спортскиот центар Истатов во Нов Дојран ќе бидат дополнителен поттик за играчите од машката и од женската фудбалска екипа за нови победи. Струмица и струмичани, семејството, колегите, пријателите се простија од виртуозот на музиката Зоран Маджиров, а последните пораки до него ги испратија на денешната комеморативна седница. За неговиот живот и творештво зборуваа неговиот роднин на Драган Маджиров, колешката Клара Вета Патарова и музичарот Горан Кукич. Денеска Маджиров е погребан на градските гробишта во Струмица. Бато Зоки, голема е загубата за семејството, фамилијата. Загуби Струмица, Македонија, загуби светот. Но остана Нина, која ќе ја одигра недоиграните роли на Чичко Игор. Остана и Любен, кој ќе ги досвири незавршените композиции на Тато Зоки. Бато Зоки, спомените за тебе ќе останат вечни. Таковците ни беа другари и колеги музичари во првиот Диксилен состав во Македонија Мехтери. Јас и тој поурнек на нашите родители исто така бевме другари. Татковците еден на друг си велеа Наки. Така, меѓусебно, си велевме и ние. Можам за него да зборувам со часови и часови. Но ќе кажам само едно. Накенце, другарче мој, устана многу мабете недокажени. Устана многу музика недосвирена и многу песни недопеени. Но ајде да си ветиме. Јас, ти и Данчето. Дека некаде, тоа сепак ќе го сториме. Зоки Маджиров, се познаваме од крајот на 70-те години, како деца во Дојран, во вилата на Југопромет. Игравме се, дружевме и тоа дружење продолжи во текот на нашиот живот. По заминувањето во Скопје и во Германија, може би поредко се гледавме, ама секое видување ни беше на свој начин. Со добра мастика и добро мезе. Која добив задачата да направам музика за струмичкиот карневал со господинот Калајджиев, дојдов на идеја да ја соберам цела струмичка естрада. Тогаш му се јавив и нему, му реков: «Вк, ми требаш, правиме песна за струмичкиот карневал». Ми рече брату: «Доваѓа, само кажи кога». И ја направивме. На промоцијата на маскен балот во хотелот Сириус, тој беше полн со енергија. Нас сите на раздвижуваше. Тој знаеше да се радува на секое направено дело. Над 300 ученици од основните и средни училишта од општините Гевгелија и Богданци вчера настапија на регионалните хорски оркестарски смотри, при што имаа можност да се представат со шарен репертуар од класична и забавна обработка за хорска и оркестарска музика.
Сдруженијето на музичко-балетски педагози Леги Артис во соработка со Бюрото за развој на образованието вчера по седми пат ги организираше регионалните хорски и оркестарски смотри. На 300 ученици од основните и средните училишта од општините Гевгелија и Богданци, пред својата публика и пред жири комисијата, имаа можност да покажат што сработиле на часовите по хорско и оркестарско музицирање. Децата уште еднаш покажа дека единствената пречка во нивното музицирање е пристапот, односно начинот на нивна реализација. Со други зборови, колку повеќе се мотивираат, се инспирираат, тие се се подобри, поуспешни и покажуваат резултати од кои сите ние сме изненадени. Ние, наставниците, но се разбира и цела публика. Јас се надевам дека ова ќе остане убава традиција, момент на еден вид уметнички празник, кога децата од нашите општини покажуваат како уметнички можат и знаат да креираат и да се реализираат. Сдруженијето посебно ја истакнува работата и трудот на диригентите за навистина макотрпната, но благородна работа кои стручно и педагошки ги насочуваат децата во реализација на нивните креативни потенцијали. Многобројната гевгелиска публика имаше можност да ужива во вредната работа на младите хористи, реализирана во музичка креативност. Во продолжение на дневникот следуваат информациите од светот. Европската унија треба да признае дека албанските политичари се главната закана за мирот и стабилноста не само на Балканот, туку и во Европа, изјави српскиот прв вице-премиер и министер за надворешни работи Ивица Дачич за сајтот Euroactiv, јави агенцијата Тајњок. Дачич беше замолен да ја искоментира изјавата на шефот на косовската дипломатија Енвер Ходжај, дадена за грчки весник, во која Ходжај вели дека голема Албанија не е на дневниот ред ниту на косовската елита, ниту на албанците во целина. Српскиот вице-премиер, меѓутоа, смета дека тоа е целосен абсурд. Координираните изјави на Еди Рама, Хашим Тачи и Јонус Муслију покажуваат дека голема Албанија е главната цел на сите албанци, посочи Дачич, посочувајќи ги албанскиот премиер, косовскиот председател и председателот на Националниот совет на албанците во Јужна Србија. Првиот српски дипломат изрази длабоко жалење што Европската и Меѓународната заедница и особено Европската унија не реагираат на фактот дека албанците политичари се главната закана за мирот и стабилноста не само на Балканот, туку и во Европа. Европската унија треба да ги брани своите основни принципи и постигнувања, ако тие се се уште валидни и почитувани, посочи Дачич. Европската унија има потреба од отворени канали за диалог со Москва, изјави председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер во денеска објавеното интервју за германскиот весник Хендалсблат, пренесе ТАС. Толку голема држава како Русија не треба едноставно да биде нарекувана регионална држава, дури и да е ослабена, рече Јункер. Необходни ни се канали за диалог со Москва, додаде тој. Тој изјави дека Брисел за неприфатливи ги смета приклучувањето на Крим кон Русија и кризата во источна Украина. Ние јасно зборувавме за тоа, но истовремено имаме потреба од однос на почит со Русија, изграден на еднакви начела, изјави Јункер. Тој додаде дека воведувањето на смртна казна од страна на Турција ќе значи прекин на преговорите за приклучување кон Европската унија. Враќањето на смртната казна ќе биде апсолутната црвена линија. Тоа нема ништо заедничко со европските вредности. Европа, Јапонија и Канада се надеваат дека средбата на G7, која почнува денеска во Бари, ќе даде појасна представа за плановите на американскиот претседател Доналд Трамп за клучните мерки кои тој уште не ги изнел детално. Официјалната програма на средбата на министрите за финансии и гувернерите на централните банки од групата 7 најразвиени држави е насочена пред се на нееднаквоста, меѓународните даночни правила, кибербезбедноста и спречувањето финансирање терористи. Учесниците на средбата, која ќе трае до сабота, внимателно ќе го следат американскиот министер за финансии Стивен Манучин за да ги дознаат американските намери по прашања за кои Трамп се закани дека ќе ја разочара групата, протекционизмот и климатските промени.
Трамп ќе одлучи дали САД ќе излезат од Париската спогодба за климата по средбата со лидерите на самитот на 26 и 27 мај, соопшти Белата куќа. Иако не е вклучена во официјалната програма, според извори, ќе има и дискусии за олеснување на долгот на Грција пред средбата на министрите за финансии од еврозоната на 22 мај, која ќе биде посветена на отпуштање нови заеми за Кина. Унгарската влада привремено ја суспендира уредбата на Европската унија за систематска контрола на патниците на шенгенските граници заради повеќе часовните задржувања на нејзините граници. Место систематските воведени се целни контроли на патниците што беа применувани пред донесување на уредбата. Суспензијата на уредбата стапи во сила откако беше објавена во унгарскиот службен весник. Државниот секретар во Министерството за внатрешни работи, Карол Контрат, вели дека наместо малтретирање на граѓаните на Европската унија, Брисел треба да се занимава со запирање на илегалните миграции и пронаоѓање на терористите. Поштувани, тука е крајот на вториот дневник на телеканал 1. Во 20 часот следува третото издание. Пријатно.